26 земји членки на Европската унија го поддржуваат патот на Македонија. Проблем имаме само со Бугарија. Премиерот Мицкоски вели дека земјава направи премногу одстапки последните децении. Бевме понижени многу пати, правевме компромиси за името, знамето, сега повторно е негиран нашиот идентитет. И не може никој да каже дека ова се европски вредности и дека нема двојни стандарди за македонскиот евроинтегративен процес. И после сите години попуштање, прифаќање на секакви ултиматуми и уцени. Сега на сцена стапува понудата за вистински конструктивен компромис, решение кое ќе биде прифатливо за сите. Најдобро е да преговараме, а ништо ова што претходно го направивме како идентитетска отстапка да не го направивме. Премногу отстапки направивме овие децени наназад, како никој што не направил. И ако на вистина има, повторно ќе повторам, ако на вистина има желба, има начин како ова све да се заврши. Каква врска имаат европските вредности со промена на име, со промена на преамбула, знамења или не знам што ти уште не. Каква врска имаат? Нема тоа никаква врска. Не се тоа нити копенхагенски критериуми, нити било какви вредности. Затоа Македонија како држава мора да си има своја стратешка определба што треба да прави. Според Мицкоски единствена прифатлива варијанта сега е уставни измени со одложено дејство. Премиерот ја постави и дилемата, зошто во случајот со Бугарија да не важат истите правила како со преспанскиот договор, во кој имаше силна гаранција дека Грција нема да го попречува приемот на Македонија во НАТО. Од каде ми е мене гаранцијата дека за 6 месеци нема да има, пардон, ново вето за нешто друго? Кој ќе ми гарантира? Кој може да ми гарантира? Не зборам јас, ако има вето, не сме добри во владењето на правото. Не сме добри во реформите во земјоделието, во образованието. Тоа се објективни. Јас зборам за субјективен критериум, кој што произлегува од билатерализацијата на овој процес. Преспанскиот договор и уставните амандмани за промена на името беа условени со ратификацијата на протоколот за пристапување на Македонија во НАТО, кој беше изгласан во грчкиот парламент. Во преспанскиот договор јасно стои дека откако Македонија ќе ги заврши сите нејзини внатрешни правни постапки, постапки потребни за влегување во сила на оваа спогодба и по завршувањето на постапката за усвојување на амандманите на Уставот, Грција ќе го ратификува протоколот за пристапување на Македонија во НАТО.